Откако викендов им беа доделени лозинки со кои им е овозможен пристап, денеска учениците од земјава започнаа со тестирање на Националната платформа за далечинско учење. Професорот Никол Чешулевски, како единствен национален обучувач за градот Битола, денеска ја почна тест фазата во Економското училиште Јане Сандански. Најпрво во 10 часот се направи пробно тестирање со учениците од втора година. Во 11 часот имаа пробно тестирање со учениците од четврта година. Односно, професорот ги објасни можности на Националната платформа за далечинско учење. Од страна на учениците, буквално и да немавме некои прашања, бидејќи тие се доволно вешти, според анкетата која што ја направивме во нашето училиште, нашите ученици имаат потребна опрема за следење на ваков тип на настава, тие добро се снаоѓаат. Ние им подготвувавме видео материјали, видео упатства како учениците да се логираат, тоа беше првиот чекор, вториот чекор како учениците да го инсталираат Microsoft Teams, односно софтверот кој што служи за аудио и видео комуникација, и денес еве ќе ја представиме повторно платформата, ќе се поврземе со нив, ќе ги представиме предметите, ќе им кажеме на учениците како тие да се поврзуваат со нас, како да преминуваат од еден час во друг што се ќе има на платформата, и со тоа значи на друг начин да ја тестираме платформата и да видиме како таа ќе функционира. Се прави тест период на платформата, затоа што таа е најголема платформа во светот, вели Шулевски. Овај вид на онлайн настава се дели на две компоненти. Едната компонента е Microsoft Teams, тоа е софтвер преку кој што наставниците комуницираат со учениците, кој што нормално ќе видат во домашни услови. Значи, преку тој софтвер ние воспоставуваме комуникација со учениците, аудио, видео комуникација по потреба, прикажување на екранот на наставникот према учениците и обратно, додека пак вториот сегмент, онај сегмент каде што учениците треба да учат, е платформата за, односно националната платформа за учење на далечина, каде што ќе видат поставени материјали, каде што учениците ќе можат да учат, читаат, пишуваат, слушаат, вежбаат, изработуваат домашни задачи, училишни задачи, тестови да прават и така натаму. Платформата е доста лесна и едноставна, наставниците сметам дека добро ја прифатија платформата, дека веќе се подготвуваат. Го прашавме директорот на училиштето дали сите ученици, па и наставниците, имаат технички помагала за пристапување на националната платформа со цел непречено одвивање на онлайн наставата. Со исклучот на неколку, но и тука е решен проблемот, значи контактиравме во овие, како што ви кажав, месец-два интензивно, значи и класните раководители преку службата се направи контакт, значи учениците каде што и каде нема интернет, а каде нема помагало, значи 95% мислам дека и ќе се среди до почетокот на учебната година сите ученици да бидат покриени со онлайн наставата. На 1. октомври школската година во Средното општинско училиште Јане Сандански во Битола треба да ја почнат 517 ученици од прва до четврта година, распределени во 19 паралелки. Како училиште од Министерството за образование и наука добија согласност учениците од трета и четврта година практичната настава да ја следат со физичко присуство. Физичко присуство не можеме, бидејќи Министерството, како што ви кажав, значи физичко присуство не дозволува, бидејќи се работи за многу мал објект и спрема протоколите до 20 ученици, а нашите паралелки се 25 до 34 ученици. Значи, исклучиво практичната настава во стручното образование во трета и четврта година се обавува во училиште, а со тригодишното, односно деловен асистент, се обавува во самите компании, значи еден до два дена пракса како што имаат спрема наставните програми, и исто тука ќе е потребно, значи и учениците добават она феријална пракса која што не беше обавена заради COVID-19, за да можат да се вклупат во наставно образовниот процес. По еден клас ќе си доаѓа од трета година и од четврта година, значи секако нема да има поклопување, ние ќе направиме спрема протоколи, набавени се топломери за да си доаѓаат како што треба учениците, а додека останатите класови ќе имаат онлайн настава. Значи, кога ќе немаат пракса, ќе имаат онлайн настава. Тестирање на националната платформа денеска се правеше на секаден из државата.